Амбасадорката на Обединетото кралство на Велика Британија и Северна Ирска, денеска во работна посета на општина Струмица, оствари средба со градоначалникот Косте Јаневски, со кого разговараа на актуелни теми, се презентираа капацитетите и можностите за развој на општината, а заеднички беше потврдена и заложбата за унапредување на соработката во повеќе области. So I'm very excited to be here. This is actually my first visit. Once we decided we were going to do the pop-up embassy and take the whole embassy to Јас сум навистина возбудена што сум прв пат во Струмица. Со проектот Поп-ап амбасада решивме цела амбасада да ја донесеме во друг град, во Македонија, каде многу од вработените ќе се сретнат со повеќе чинители во општината. Ја одбравме за прва Струмица, како прв град, бидејќи има добар дух во моментов и е пред карнавали. Во меѓувреме, ние имаме започнато многу проекти во општината и еве сега ќе го посетиме едно од основните училишта во Струмица, каде инвестиравме со микрочипови. По средбата, амбасадорката ја продолжи агендата во Основното училиште Сандо Масев, каде се запозна со планот и активностите за работа со наставниците по информатика, но и развојните цели во образовниот процес. Нашите ученици од Сандо Масев, следејќи ги техничко-технолошките развојни цели на Европа и светот, секојдневно, со свои креативни и иновативни идеи, пласираат, подготвуваат најразлични проекти кои се изложени низ училиштето, аплицираат. Во еден таков проект беа и наградени со микробит чипови, интересни за намена, за примена во секојдневието и интегрирано низ другите предмети. Среќна сум што младите генерации, следејќи го тој развој, секојдневно иницираат и свои идеи и како млади научници и истражувачи сакаат да се вклопат во системот на европските трендови. Амбасадорката својата агенда во Струмица ќе продолжи во текот на утрешниот ден со посета на неколку историски и културни локалитети, но и активности поврзани со спортот.